За изборите стачајците ќе им дишат во врат на политичарите. Ниту еден митинг и партиска средба не смеела да помине без нив и нивните барања. Убедени се дека по неколку годишно блокирање, молење и одбивање, сега му е мајката да си го решат статусот. Ке потражиме од сите носители на листите, што се во трета изборна единица, да имаме контакт, да разговараме и да ги ставаме више на хартија. Нашите барања, прибедејќи до сега, се имаме успешно, но тоа немаме врзувачки подпишано ни спогодби. Што всушност стечајците бараат од политичарите? Со 15 години стаж, со 52 за жените, 54 за мажите и бараме надоме 6000 до пензионирање или до вработување, за да имаме на екзистенција во живот. Тие се нашите главни барања и тие ќе ги поставаме сега на сите носители на листите. Партиската кампања почнува на 21. ноември на стечајната уште во понеделник. Првиот состанок тие ќе го имаат во Штип во 10 часот заедно со лидерката Георгиева. Што ќе се договорат таму, тоа како барање ќе им биде поднесено на носителите на листи. Ова е веќе испробан рецепт, па една друга група стечајни работници пред 9 години доби закон после меморандум потпишан пред избори. На таа карта играат и сегашните стечајци, но дали ќе биде добитна, ќе се знае по изборите.